Германската амбасадорка во земјава Кристина Алтхаузер ја посети општина Велес. За време на средбата со градоначалникот Шадиев, германската амбасадорка го изрази задоволството од досегашната соработка и изјави дека истата ќе продолжи и во иднина. Имам многу слушано и читано за историјата и минатото на Велес, градот кој првпат го посетувам, рече амбасадорката Алтхаузер, која се надева дека во иднина ќе следат уште многу заеднички проекти со локалната самоуправа, а во насока на подобрување на квалитетот на живеење. Една од причините поради која што сме тука, морам да кажам, е и проектот од програмата на малите проекти на Германската амбасада за водоснабдувањето во селото Караслари, заеднички проект со општина Велес, и многу сме среќни што слушаме дека веќе одлично функционира водоснабдувањето таму. Решавањето на проблемот со водоснабдувањето во Караслари, што беше овозможено со помош на германската амбасада, е само еден од доказите за добрата соработка, која градоначалникот Шадиев е уверен дека ќе продолжи и во иднина. Да изразам и благодарност, искористив прилика до госпоѓата амбасадор за проектот што го завршивме во сегментот на нивната донација во Каласлари, каде што донираа пумпа за еден од бунарите, односно каде што веќе немаме проблеми со водоснабдувањето на населеното место Каласлари, меѓутоа да нагласам дека не е овој прв проект што германската амбасада го дала, го презентирала пред општина Велес и учествувала исто така и во специјалното училиште, посебното училиште Мацов Царово, имаат у логопедскиот кабинет своја донација, тоа значи дека имаме една добра соработка како општина и јас по овој разговор што го водовме со госпоѓата амбасадор, заклучив дека ние понатаму ќе соработуваме. Германскиот инвеститор Маркарт, кој ќе овозможи вработување на околу 600 велешани, е само почеток на проектите кои во соработка со германската амбасада треба да придонесат и за економско зајакнување на Велес.